Битолската јавност, учениците и студентите не знаат за раните и страдањата кои Првата светска војна ги оставила зад себе во Битола. Не знаат за континуираните бомбардирања, напади со хемиско оружје, гладот и болестите што го преполовиле бројот на битолчани, велат од Одделението на Државниот архив во Битола. Со цел да се даде придонес кон случувањата од Првата светска војна, Државниот архив на Македонија, Одделение Битола и Здружението на архивски работници Архивист 2 од Битола, петок со почеток во 12 часот во Националната установа Завод и музеј ќе отворат изложбата „Битола град страдалник“. На изложбата ќе бидат изложени копии од оригинални документи и фотографии од Првата светска војна, кои се чуваат во депоата на Државниот архив на Република Македонија, Одделение Битола, како и нови фотографии од местата на кои се воделе борбите. Изложбата се состои од 15 паноа, на кои се прикажани 57 фотографии и 20 документи и извадоци од весници, за кои што сметавме дека се позначајни. Во името на Здружението Архивист 2 од Битола, да изразам голема благодарност до сите што помогна и зедоа учество да се реализира оваа изложба. Голема благодарност до Државниот архив на Република Македонија, Одделение Битола, за соработката. Се надевам дека и понатаму ќе реализираме други вакви изложби. Фотографиите кои ќе бидат прикажани на изложбата „Битола град страдалник“ се претежно од манаки, а исто така изминатиов период организаторите посетиле и повеќе места на територијата на Битола и Новаци, при што фотографирале дел од позначајните места на кои се воделе битки во Првата светска војна, како и ровови, митралески гнезда и гробишта.